Пат во должина од 3 километри што води до манастирот Христово Воскресение се асфалтира од денес. Ова значајно поврзување ќе го олесни пристапот до овој верски храм што е барање на граѓаните верници. Околу 3 километри патен правец до овој манастир денес се асфалтираат по барање на илјадници верници кои низ годините го посетуваат овој манастир, а сум сигурен веќе после асфалтирањето дека посетеноста ќе биде уште поголема. Се одвоени 8 милиони денари од буџетот на општина Штип за асфалтирање на истиот и е во рамки на програмата за уредување на градежно земјиште. Наскоро, во овој реон од општината ќе се асфалтира и патот Калапетровци – Кошево, што исто така е барање на жителите од овие села, но и граѓани кои тука имаат имоти. Новиве ќе се влезе со асфалтирање и на патот Калапетровци – Кошево, кој е на барање на жителите и долги години наназад е непристапен терен, така да верувам дека и со оваа активност значително ќе се подобри пристапот до село Кошево. Градежните активности во општината ќе продолжат интензивно се до крајот на градежната сезона, која опфаќа пристапни патишта, улици и други инфраструктурни проекти.